Туристичката атракција Беровско езеро се заканува да стане плашило на туристите поради испуштањето на водата од езерото. Инвеститорите во туристичките објекти околу езерото реагираат и обвинуваат дека водата се испушта премногу и се заканува да стане огромна дупка што ќе ги уништи нивните инвестиции. Во моментов нашата информација е дека езерото е 8 метра спуштено, значи нивото е 8 метра, а тенденцијата е да се спушти уште 16 метра. Значи во моментов имаме една ситуација кога нешто што е преубаво и што е украс за овој крај станува нешто што е грдо и нешто што никој нема да сака да го види. Значи, доколку се спушти езерото на оноа што го имаме како информација 24 метра, овдека ќе имаме една дупка која што покрај тоа што ќе биде грда, не знаеме ни каква вода ќе обезбеди за Берово и за околните вили. Сега ставени пред свршен чин, сопствениците на вили и хотели покрај Беровската убавица планираат да преземат мерки за спас на гордоста на малешевијата. За нив сега е илузорен проектот за изградба на пешачка патека околу езерото. Поставува прашањето дали вреди воопшто да се прави таква патека околу езеро кое што го снемува, кое што исчезнува. Значи, еве, моја иницијатива ќе биде да ми го одговорат на тоа прашање. Водата од Беровското езеро, старо околу половина век, се користи за водоснабдување на Берово и за наводнување на земјоделските површини, но повеќе од 6 месеци и за производство на струја. Од Водостопанство Берово информира дека тие работат согласно протоколот и препораките од надлежните министерства. Ако ние не се грижиме за количината на вода во неа да се испушта рамномерно и која што се прима, може да дојде до некои несакани последици. Значи, ние тоа го работиме контролирано, пошто и самата турбина што е направена, турбината произведува повеќе струја кога има поголема кота на нивото на водата. Штом падне котата на вода, губиш вода, а немаш доволно производство на електрична енергија. Инаку, на вчерашниот состанок со градоначалникот на Берово, покрај проблемот со нивото на водата во езерото, туристичките работници му доставија и сет на барања со кои треба да се вметнат содржини за развој на туризмот. На потек е.